Велики петок е стожерната точка во страдалната седмица. Тогаш богочовекот кој невино пострада за спасението на човечкиот род, ја стекна благодатта на искупувањето од прародителскиот грев, со што се обезвласти владењето на смртта и на пеколот над природата на човекот. Од тогаш луѓето, живеејќи богоугодно, очистувајќи ги своите срца од страстите, повторно можат да стануваат слободни личности и како такви наследници на рајот. За овој ден црквата пропишува најстрог пост, денот да помине без јадење и пиење освен за немокните и прастарените, во знак на таговно сеќавање на настаните од она време. На Велики петок тајниот Христов ученик Јосиф од Ариматеја го измоли од Пилат мртвото тело на невино распнатиот Господ Исус, а јудејскиот кнез Никодим, кој што и самиот тајно го следеше Христовото божествено учење, со смеса од смирна и алој му го подготви телото за погребение. Погребот е извршен во петок пред Пасха во свеж гроб во близината на Голгота. Присуствувале само неколку луѓе. Долгата традиција на споменувањето на овој ден го исполнила со вонредни богослужбени дејства. Со оглед дека на Велики петок богочовекот Исус Христос му се принесе себеси како благодарствена и искупителна жртва на Бога во име на севкупната човечка природа, во црквата не се служи светата Евхаристија, освен можеби литургијата на претходно осветени дарови. Во аскетската книжевност, светите оци особено се задржуваат на карактерот на молитвата на Господ во Гециманската градина, произнесена на Велики петок, и ја покажуваат како извор, вдахновение и пример на она вонредно животворно сеќавање на смртта, што е преисполнето со безостатната предаденост на Синот кон волјата на Бога Отецот.